Возљубени празникољупци, во овие 2000 години се радуваат и го видоа Господа сите кои што се преродија во нов живот, сите кои духовно се издигнаа, сите што живееа во благочестие и праведност, сите богоугодници и свети и сите кои веруваа во Христа со воскреснаа во нов живот. Но дали Господ е воскреснат и за нас денес? Дали воскресна во нашиот живот и дали живее во нашите срца? Колку е Бог присутен во нашите мисли, во нашите души, во нашиот живот, толку е и воскреснат за нас. Колку што ние живееме за Него, толку и Он е жив за нас. Возљубени, Велигден е празник на преродбата и животот. Таму кај што има преродба и живот, има и љубов, зашто животот е плод на љубовта. А ние денес, за да ја разбереме жртвата на љубовта, треба да сме вистински христијани, да сме боголјубиви и човеколјубиви, да си ја чуваме верата, да правиме добри дела, да внимаваме и на мислите, и на зборовите, и на постапките. Во овие празнични мигови да ја почувствуваме радоста што ја имаат оние кои веруваат во воскресение и живот во Господа и да им се придружиме на оние кои што веруваат во воскреснатиот и вечно живиот Бог. Воскресението Христово, празникот над празниците, да го доживееме и да го поминеме серадосно велигденски, како народ на верата и народ Божји, и овде во татковинава и насекаде каде што не има по светот. Да се помолиме на воскреснатиот Господ, секој посебно и сите заедно, за да доживееме и сопствено воскресение. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!